Почитувани, локалната власт, предводена од СДСМ и градоначалникот Јовановски, на секој чекор докажуваат дека заштитата на животната средина е еден од главните приоритети. Набавката и ставањето во функција на ново и најсовремено комунално возило за собирање на рециклиран отпад е уште еден доказ за тоа. Покрај новото комунално возило за собирање на отпад, кој од вчера е во рацете на Прилепски комуналец, до крајот на месец ноември пристигнува и нова хидраулична автоматска преса за сите типови на рециклиран отпад. Вкупната вредност на комуналното возило и пресата за отпад е 121.000 евра. Инвестиција која значително ќе го олесни собирањето и транспортот на рециклираниот отпад од домакинствата и ќе ја намали лошата слика на истекувањата по улиците од старите и дотраени комунални возила. Предходното раководство на јавното комунално предпријатие Комуналец, предводено од Златко Ристески, првиот братучет на екс-градоначалникот Маријан Ристески, во 12-годишното директорување не само што не го обнови возниот парк, туку и го задолжи предпријатието со 1.500.000 евра, долг кон вработените и разни доверители. Наспроти таквото расипничко и недомајкинско раководење со Прилепски комуналец, локалната власт, предводена од СДСМ, со одговорно и домајкинско трошење на народните пари, ги зајакнува капацитетите на локалните јавни предпријатија и ги подобрува услугите кон граѓаните. За СДСМ, дадениот збор важи.